Започнуваме со регионалните вести. 40-годишен тетовец го нападнал раководителот на секторот за водовод и канализација при ЈКП Тетово по куса вербална расправија околу приклучок на индивидуални објекти во водоводната мрежа, кои според раководителот ги немаат потребните документи за добивање на вакви комунални услуги. Самедин Абедини, раководител на секторот за водовод и канализација при јавното комунално претпријатие Тетово, е навредуван и физички нападнат на неговото работно место 40-годишен тетовец, оти одбил да ги приклучи овие градби на водоводниот систем. Тој побара од напаѓачот најпрвин да се обрати до секторот за комунални дејности при општина Тетово, кои, како што вели Абедини, се надлежни за добивање на дозвола за приклучок, но и изградба на потребната водоводна инфраструктура. И тој револтиран затоа што сметаше дека јас лично, персонално не му давам вода, ме опсу и ме удри 2 пати со песница на пределот на лицето. И интервенира колегите. Главниот мајстор ми беше присутен овде, на самото место, и двајцата колеги од друга канцеларија на брзина интервенира, го зедоа со сила, го извлекоа надвор и тој отиде у непознат правец. Тој случајот го пријавил во полиција јавното обвинителство, оттаму информираа дека работат на целосно расчистување. Абедини вели дека голем број објекти од овој дел на Тетово, како и лицето кое го нападнало, ги немаат потребните документи за добивање на комунални услуги. Само барање, кој е архивирано ЈКП Тетово, со барање има прилог само парцела. Апсолутно недоволно за да почне процедура за давање приклучок. Значи, треба да има градежна дозвола, треба да има проекти за изградба и останатите документи. Значи, со овие 2 документа не може ни да се почне постапка за давање вода за пиење. Од општина Тетово велат дека договори за комунални услуги склучува јавното комунално претпријатие Тетово. Отаму пак не успеавме да добиеме одговор дали напаѓачот на нивно вработено лице ги има извадено потребните документи за приклучок во градската водоводна мрежа. Заврши уредувањето на половина од патот до регионалната депонија Русино кај Гостивар. Асфалтираната делница од 2,5 километри денес беше официјално пуштена во употреба. Изградбата на втората половина, како и отварањето на алтернативен пат, ќе причекаат до следната година. Заврши првата фаза од асфалтирањето на патот кој води до регионалната депонија Русино. Се работи за делница од 2,5 километри, што всушност е половина од целиот пат до депонијата. Зафатот се реализираше со пари од Министерството за локална самоуправа и Бирото за рамномерен развој преку проект на Центарот за развој на Полошкиот регион. Министерството оддели точно 24,5 милиони денари за изградба на овој пат, направен е половина од патот, 2,5 километри. Се надеваме дека со проект наредната година Министерството ќе успее да го дофинансира овој пат и да го завршиме. Паралелно на ова одделивме финансиски средства и за изработка на проектна документација за изведба на алтернативен пат кој што директно ќе оди од магистралата Гостивар Кичево кон депонијата Русино. Ова е многу значајна депонија за Полошкиот регион и Министерството со задоволство преку Бирото за рамномерен регионален развој учествуваше во финансиски во неговата изведба. Бидејќи веќе ингеренциите за депонијата Русино се под владата да најдат и да размислат за некое решение кој што е канцер на општина Гостивар, регионалната депонија Русино. Колку што знам и како што имам информација, мислам дека се уште нема ни идеја и како да се постапи понатаму со оваа депонија. Оваа делница е резултат на едно заедничко разбирање на 9 општини на Полошкиот плански регион, каде што издвоените средства од 25 милиони денари ги искористивме за реализирање на оваа делница. Сакаме да се заблагодариме и до Министерството за локална самоуправа и до Бирото за регионален развој за нивниот удел во целата оваа работа и се надеваме дека со заеднички ангажмани можеме и понатаму да развиеме вакви слични проекти.
Центарот за развој на Полошкиот плански регион имплементира проект за стандардизирање на депонијата Русино со поддршка на Швајцарската агенција за развој од 7,9 милиони франци. Во негови рамки планирано е во 2020 година да се формира заедничко комунално предпријатие кое ќе менаџира со депонијата. Проценките се дека за да прерасне во најсовремена депонија со фабрика за рециклажа, потребни се над 30 милиони евра. Гостиварскиот градоначалник тврди дека пожарот од 10 август на депонијата Русино, од кој Гостивар претрпе еколошка катастрофа, бил подметнат. Тој побара од централната власт да ги врати ингеренциите за регионалните депонии во рацете на општините или да покаже поголема грижа за нив. Градоначалникот на општина Гостивар Арбен Таравари изјави дека големиот пожар на депонијата Русино од пред околу 3 недели бил намерно предизвикан. Тој нагласи дека централната власт, иако ги има ингеренциите за регионалните депонии во свој раце, доцна се вклучила во гаснење на огнот. Некој подметна пожар таму, тоа е сигурно, дека пожарот не беше само на едно место, туку во повеќе места. Не би сакал да предрасудувам кој го направил тоа, меѓутоа едно е евидентно. Ингеренциите за депониите, регионалните депонии, веќе година и пол ги има владата. Значи, општините немаат никаква ингеренција. Се подметна пожар и општината, би сакал јавно да и се заблагодарам и на градоначалничката на Тетово, која што беше единствена, која заедно со општина Гостивар работеше на пожарот, да се среди пожарот таму. 24 часа немавме ни еден одговор од владата, освен што ни пишува, ја бев во директна комуникација со премиерот и со генералниот секретар на владата, само ни кажува убави зборови дека ќе стигнат, ќе дојдат, тука се планираат, ќе биде и после тоа денот на Бајрам, значи откако поминаа 24 часа, ангажира една фирма, веќе кога Тетово и Гостивар успеа до некаде да го контролираат пожарот, тога стигна. Таравари јавно побара од владата или да ги врати ингеренциите за депониите кај општините, односно кај центрите за плански развој, или да најде трајно решение за нивно уредување и одржување според стандардите. Од Алијансата за албанците ќе го поддржат штрајкот на просветните работници. На денешната пресконференција реагираа на лошата состојба во која се наоѓа образованието. Отаму посочија дека одговорноста за лошата состојба во која се наоѓа образованието, но и просветните работници е резултат на партијата која од 2002 година го води Министерството за образование и наука. Одговорноста за ова позиција на наставниците треба да ја сноси ДУИ, која води со ова министерство од 2002 година. Од таа година единствените измени се направени во именувањата на министрите, но нема измени во позицијата на наставниците во земјата. Наставниците во Северна Република Македонија имат најниски плати во регионот. И само за пример ќе ги земаме Албанија со 477 евра за наставник и Косово со 459 евра. И во тоа време Македонија останува со просечна плата од 365 евра за наставник. Рече Арта Точи од Алијансата за албанците. Таа најави дека Алијансата за албанците го поддржува штрајкот на просветните работници. Ние како политичка партија го поддржуваме штрајкот на наставниците и ова го имаме и во нашата програма на Политичката академија на Алијансата за албанците, во која се залагаме дека со доаѓање на власт ние ќе го ставиме наставникот во позиција на која ја заслужува. Истакна Точи. Синдикатот за образование, наука и култура најави дека ќе организира предупредувачки штрајк на почетокот на оваа учебна година поради ниските плати на просветните работници.
Дарко Гавровски, познат како истражувач на тетовското минато, напиша енциклопедија посветена на тетовскиот градски говор. Се прават последните технички подготовки за книгата да излезе од печат. Со цел да се зачува од заборав препознатливиот тетовски градски говор, Дарко Гавровски, познат како истражувач на тетовското минато, подготвува енциклопедија која содржи 9000 тетовски збора, објаснувања за нивното значење, фотографии и графикони. Се прават последните технички подготовки и се очекува во најскоро време ова дело да излезе од печат. Опфатено сите сфери, значи занаети со нивните алати, врста на детски игри, стари покушки, оние праење магиски лекувања, како се лечело даткање, како се лечело брадаица, како се лечело опишано. Со сите тетовски мала, за прв пат карта на старо Тетово, со сите тетовски мала кај било Гогушоќуше, Фејзо Сокаче, Мелјунчево Сокаче, Горна бања, Долна бања, со сите тетовски слави, колку фамилии, колку слави славеле, значи. И опишано се тоа одредица по одредници од А до Ш, со јадења. И просто не е само едноставен, тој одамна ќе го завршев овој речник, да беше само кандиуце, вид на цвеќе. Кај мене е кандиуце со латински назив, литературен назив, латински назив, фотографија на кандиуце на рапецко цвеќе, селфие, тоа е чемпрес, видови на растенија, видови на животни, значи се буквално со примери од многу стари од стари песни, од користени кај Пејчиновиќ или народни песни, дека тој збор да се најде трагот како се користел. Така да ќе биде ова ќе биде за прв пат во историјата опфатен тетовскиот говор и јас тврдам со сигурност дека имам увид, до сега ги имам видено, значи книгата за Кичевскиот говор, каде само граматика или Демирхесарскиот каде акцент стане на лексиката, ова ќе биде за прв пат еден говор во македонскиот диалектолошки корпус опфатен на вака луксузен начин, значи со фотографии, со графикони, со врамени текстови. Ова ќе биде навистина гордост за сите идни тетовчани. Гавровски вели дека уште пред 20 години неговиот татко започнал да запишува тетовски зборови, пошто тој ја продолжил и ја проширил неговата работа со дополнителни истражувања. Зачетокот на оваа книга е уште од пред 20 на години, благодарност на мојот татко, кој што почна во два поголеми тефтери да ги запишува зборовиве, како хоби, како занимација ни беше. Ќе каже некој збор, но само зборовите, од на една страница А, па на друга Б, па В, и така опишани повеќе зборови ставени. На мене остана тоа да го доразвијам во 9000 збора веќе со објаснување и најлесниот дел беше да се соберат зборови. Најтешкиот дел беше да се објаснат после. Например, има гаргара. И се ти како ќе го објасниш, гаргара е собран, а се како ќе го кажеш за да го знае некој по 100 години. Превиткување на гарлото со како ќе го објасниш. Или сефте. Некој ќе рече, па добро, тоа е турски, тоа е обично, тоа е сефте. Па не, тоа имало и прво сефте. Прво сефте на слава отидое кај тој има и најсефте. Така да има различни форми. Прво, ако е сефте прв пат, како ќе биде прво сефте, прв пат, така да има цели варијации на зборови кои фатиле корен, кој више далеко и од турскиот можеби се веќе, како форма кој го користеле само тетовчани. Преку делата кои ги создава Гавровски, тој сака да се одолжи на предците и да остави завет за идните генерации во однос на зачувувањето на тетовската историја. За мене лично ова дело и работењето на овие трудови значи одолжување на моите предци тетовчани, сите закопани на Свети Димитрија, значи на претходни генерации, на сите претходни генерации на тетовчани кои што живееле, и еве згинува полека, згинуе полека овој говор, се повеќе исчезнува оно тетовското таќе ваќе, за мене тоа е од околината, од целата таќе ваќе, така да мислам дека ова е последна шанса да се зачува овој говор, така да просто завет за благодарност на претходните генерации и завет за сите идни генерации да можат да го користат, да го истражуваат и по 100 години, кога може би веќе и ќе биде исчезнат. Инаку Гавровски во 2009 година ја издаде првата книга «Тетовски древности»,
полог од преисторијата до 7 век од новата ера, со посебен осврт на тетовскиот крај. Љубовта кон својот град ја преточи во песна, насловена "Ја го љубим Тетоо", која стана еден вид химна на Тетово. А тетовчани секојдневно ги информира за случувањата во градот, но и за истражувањата кои ги прави преку неговата интернет страница и социјалните мрежи. Човекот кој синоќа го демолираше зелениот покрив на градскиот трговски центар во Скопје е газда на хотел кој се наоѓа во трговскиот. Вработени во ГТЦ велат дека откако ги виделе снимките од безбедносните камери, веднаш го препознале сторителот. Тој според нив барал градината што се прави на покривот да се користи како тераса за објектот. Инаку кафеаната и кафулето на кровот на ГТЦ се очекува да имаат атрактивен поглед на кај Жена парк и на кај Собранието на Македонија. Кој да ја земе оваа локација во самиот центар на градот, би се очекувало да има добра заработка и профит. Време е јавното обвинителство да почне да си ја работи работата како што треба, односно да покаже дека ги санкционира уништувачите на јавното добро, рече градоначалникот Шилегов, при тоа не откривајќи го идентитетот на вандалот. Во билтенот на СВР Тетово информации за физички напад врз малолетник, приведени лица и акциски контроли. 44 од гостиварското село Врапчиште вчера во полициската станица Гостивар пријавил дека околу 16 часот во игротека во селото 3 малолетни лица од истото село физички го нападнале неговиот малолетен син и избегале. Се преземаат мерки за расчистување на случајот, информираат од СВР Тетово. Ноќеска 20 минути по полноќ на граничниот премин Блато на излез од земјава се приведени 3 лица од Република Албанија, кои биле со патничко моторно возило Ауди А4 со албански национални ознаки, бидејќи и возилото и лицата во него биле предмет на потрага врз основа на телеграма од СВР Тетово. Секторот за внатрешни работи Тетово, надворешна канцеларија за криминалистички работи Гостивар, поднесе кривична пријава против 28-годишник од тетовското село Челопек, 45-годишник од Гостивар и 42-годишен албански државјанин, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело разбојништво. На 18 овој месец во гостиварското село Равен, пријавените со употреба на сила извршиле разбојништво на 72-годишник, при што му одзеле пари и златен накид. Од полицијата информираат и дека во Тетово и натаму со несмален интензитет продолжуваат заселените сообраќајно-контролни активности, во чие средиште се паркирањето, брзината и управувањето возила без возачки дозволи. Вчера откриени и подигнати се 10 непрописно паркирани возила, 5 лица кои управувале без положен возачки испит, 2 возачи почетници кои не се придржувале на законските ограничувања, 2 кои управувале под дејство на алкохол и друго. Сите вчерашни прекршоци соодветно се санкционирани со изготвување на 38 прекршочни и мандатни платни налози и 7 писмени предупредувања. Шефот на македонската дипломатија Никола Димитров пред почетокот на министерскиот состанок со Европската унија во Хелсинки рече дека е подобро да се зборува за комплетирање на Европската унија наместо за нејзино проширување. I'm here to continue to explain that for sustainable Balkans we need the European future, and together with the Finnish presidency we can make one step in that direction in October 15 for North Macedonia to start the journey. I don't think we should talk about enlargement, we should talk about completion, because the region is fully surrounded by member states. In few years, once we are ready and we all join, the map of Europe will stay the same, it won't enlarge. So it's completion. If we do this right, we can all gain from it, member states and candidate countries. What President Macron is fighting for within the EU, this is what we do in our region. We are fighting for the same values.
Судија во Шкотска привремено ги отфрли барањата за блокирање на одлуката за суспендирање на парламентот, која ја донесе владата на Борис Џонсон. Во пресудата на судијата се вели дека премиерот има овластувања да ја замоли кралицата за суспендирање на работата на парламентот и покрај тврдењата дека постапките на британската влада се незаконски и противуставни. Не сум уверен дека се поднесени валидни докази дека на премиерот треба привремено да му се забрани правото на суспендирање, се вели во соопштението на судијата. Ново сослушување е закажано за во вторник. Правни постапки од сличен тип против одлуката на британската влада се отворени и во Лондон и во Белфаст. Председателот на Франција, Емануел Макрон, со своите дипломати побарал да работат на повторно вградување на Западен Балкан во Европа. На годишната средба со француските дипломати одржана вчера, Макрон рекол да се има европска стратегија, значи да се имаат на ум границите на Европа. Тој рекол дека Франција со своите соседи и пријатели мора повторно да се ангажира, за да не им дозволи на неевропските сили да дејствуваат наместо нив. Францускиот председател рекол дека инаку за Западен Балкан ќе одлучуваат САД, Русија и Турција и додал дека германците за тоа имаат замисла, за која мора да речам дека е поделотворна и постратегиска од нашата. Председателот на Боливија Ево Моралес беше вчера изгубен во џунгла околу 1 час, додека ги придружуваше пожарникарите кои се борат со пожари. Имав мала авантура минатата вечер, бев изгубен околу 1 час, но благодарение на војниците го најдов патот за назад, изјави со насмевка Моралес пред новинарите. Телевизијата УН објави кратко аматерско видео, во кое Моралес среде ноќ повторува: "Каде сте, каде сте?" Председателот се изгуби во шума недалеку од селото Каваљо Муерто, на истокот на земјата. Моралес рече дека има 342 пожари во областа, двојно повеќе од претходниот ден. Пожарите од мај уништија 1,2 милиони хектари шума во Боливија. Денес предпладне имавме претежно сончево и топло време. Дуваше слаб до умерен ветер од североисточен правец. Температурите се движеа во интервал од 14 до 33 степени Целзиусови. Вредноста на UV индексот изнесуваше 7. Утре не очекува сончево време со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од североисточен правец. Температурите ќе се движат во интервал од 14 до 33 степени Целзиусови. Вредноста на UV индексот ќе изнесува 7. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно.